Добар ден, почитувани ученици. Добре дојдовте во Е-училница. Јас сум Миријана Дукуска, наставник по хемија во Основното училиште Христо Узунов Охрид. За овој час потребен ви е учебник по хемија, тетрадка, прибор за пишување и периоден систем. Ве замолувам внимателно да го проследите видеочасот повремено. Паузирајте, запишувајте нови поими и поважни работи од оваа наставна содржина. Денешната наставна содржина е ковалентна врска, цели на часот. Да го опишуваш образувањето на единична ковалентна врска, да користиш Луисови символи и формули за да прикажеш сврзување на атоми во молекули, да црташ структурни формули. Пред да почнеме со новата наставна содржина, добро е да се подсетиме на некои поими: електронска конфигурација, валентни електрони, бројна група. Електронската конфигурација представува распоред на електрони по електронски слоеви. Пример, знаеме дека кислородот има 8 атомски број. Значи, има вкупно 8 електрони кои се распоредени во 2 електронски слоеви. Во првиот или К слој има 2 електрони, во вториот или Л слој има 6 електрони. Електронската конфигурација на кислород е кислород 2,6. Електроните во последниот електронски слој се наречени валентни. Тука ни е представен модел на атом на кислород. Како што кажавме, во првиот електронски слој или К 2 електрони, а во вториот или Л 6 валентни електрони, сушност во последниот електронски слој. Во периодниот систем кислородот се наоѓа во шестата група. Од структура на периоден систем знаеме дека бројот на групата соодветно е еднаков со бројот на валентни електрони. Со ова потврдуваме дека кислородот има 6 валентни електрони. Еве ја местоположбата на кислородот во периодниот систем во шестата група. Овие признања ни се потребни за подобро да ја разбереме денешната наставна содржина. Атомите на елементите се стремат да постигнат стабилна електронска структура во последниот електронски слој со 8 електрони, како кај благородните, односно инертните гасови, кои се наоѓаат во 8-та група од периодниот систем. Постојат повеќе видови хемиски врски. Една од нив е ковалентната. Хемиска врска е заемно дејство што атомите ги држи заедно. Хемиската врска што се образува со еден или повеќе заеднички електронски парови кои истовремено припаѓаат на двата атоми, кои што се сврзуваат, се нарекува ковалентна врска. Типична за сврзување на неметалите. Во образувањето на заедничките електронски парови учествуваат неспарените валентни електрони на атомите. При образување на ковалентна врска, атомите се сврзуваат во молекули. Видови ковалентна врска. Ковалентната врска може да биде неполарна или хомополарна, кога се сврзуваат еднородни атоми, и поларна или хетерополарна, кога се сврзуваат разнородни атоми. Луисови символи и формули се користат за сликовито представување на ковалентната врска. Хемискиот символ го означува јадрото на атомот и сите други електрони, а точките ги представуваат валентните електрони. Во овој хоризонтален низ представени ни се елементи од вториот низ од периодниот систем, односно од втората периода. Еве за пример ќе земеме азотот, кој што се наоѓа во петтата група од периодниот систем, има 5 валентни електрони, но до стабилна структура му требаат уште 3. Тоа значи дека тој има 3 неспарени електрони. Најголема заслуга за Луисовите символи и формули има научникот Луис, па по него ги добиле имињата. Ковалентно сврзување меѓу еднородни атоми. Образување молекула на водород. За образување молекула на водород потребни се 2 атоми на водород. Атомите на водород се стремат да постигнат стабилна структура на благороден елемент хелиум. Тоа може да се постигне ако се формира заеднички електронски пар кој им припаѓа на двата атоми. Представено со Луисови символи и формули
Тоа изгледа вака. Еден атом на водород кој што има еден неспарен електрон плюс уште еден атом на водород кој што има уште еден валентен електрон образуваат заеднички електронски пар кој подеднакво припаѓа на двата атоми. Заедничкиот електронски пар всушност ни представува единична врска. Значи, ова е структурна формула на водород. Структурна формула или единична врска. Едновалентната цртичка е еден заеднички електронски пар. Покрај единична може да се образува двојна и тројна врска. Образување молекула на кислород. Кислородот се наоѓа во шестата група од периодниот систем, има 6 валентни електрони, но неспарени се 2. Два неспарени електрони од кислородот од едниот атом плюс два неспарени електрони од другиот атом образува два заеднички електронски парови или двојна врска. Двата заеднички електронски парови подеднакво припаѓаат на едниот и на другиот атом на кислород. Образување молекула на азот. Азотот се наоѓа во петтата група од периодниот систем. Има 5 валентни електрони, но неспарени се 3. 3 неспарени електрони од едниот атом плюс 3 неспарени електрони од другиот атом на азот образуваат 3 заеднички електронски парови кои подеднакво припаѓаат на едниот и на другиот атом на азот. Трите заеднички електронски парови всушност тоа е тројна врска. Ова ми представува и структурна формула на азот. Ковалентно сврзување меѓу разнородни атоми. Пример, образување молекула на хлороводород. Од молекулската формула забележуваме дека хлороводородот се состои од еден атом на водород и еден атом на хлор. Водородот има еден валентен електрон. За да постигне стабилна структура му треба уште еден електрон. Хлорот, кој се наоѓа во седмата група, има 7 валентни електрони. Му треба уште еден електрон до стабилна структура. Затоа едниот електрон од водородот и еден неспарен електрон од хлорот образуваат еден заеднички електронски пар, односно единична врска. За разлика од образувањето на молекули од исти видови на атоми, каде што заедничкиот електронски пар подеднакво припаѓа кон двата атоми, кога се образува ковалентно сврзување меѓу разнородни атоми, заедничкиот електронски пар повеќе е привлечен кон едниот атом. Во овој случај тој е повеќе привлечен кон атомот на хлор. Својства на супстанции изградени од ковалентни врски можат да бидат во сите три агрегатни состојби: гасови, водород, кислород, азот, хлороводород и други. Течна вода, цврсти, јаглерод, јод. Ковалентните соединенија во цврста состојба може да образуваат и кристали. Типичен пример за атомски кристал е дијамантот, кој е изграден од атоми на јаглерод, кои се правилно распоредени. Дијамантот, всушност, во секојдневието ни е познат како скапоцен камен. Има висока точка на топење и бриење и е супстанца со најголема тврдост во природата, а тоа е поради силните ковалентни врски со кои се сврзани атомите. Распоредот на јаглеродните атоми во дијамантот ни е представен со оваа кристална структура, каде што се забележува дека тие се правилно распоредени, од каде доаѓа и неговата најголема тврдост. Молекулските кристали може да бидат од различна природа. Пример, сулфур, јод, мраз имаат слаби меѓумолекулски сили. Поради тоа имаат ниски точки на топење, некои сублимираат како јодот, сулфурот, некои се меки, а некои се крти. А во однос на растворливоста, неполарните соединенија не се раствораат во вода, а поларните се раствораат. Тука ни е представена структурата на мразот, од која што може да забележиме дека атомите на водород и кислород се на различно растојание, па од тука произлегуваат и слабите меѓумолекулски сили. Практична и забавна активност за дома.
Следниве супстанци, групирајте ги според тоа дали врските на атомите се поларни или неполарни. Со помош на пластелини чепкалки направете модели на молекул на водород, кислород, хлороводород, вода. Ова нека ви послужи за полесно да изработите вашата практична активност. Со користење на Луисови символи и формули, во тетратката представи образување ковалентна врска на молекула на хлор, молекула на вода. За повеќе информации и вежби, користи го учебникот на страна 20 до страна 23. Ви благодарам на вниманието.